точно на Пладне, пред Дебармалската кафеана и Дадија. И оваа година се развиори знамето и оротот, со кое дебармалци првото утро од новата година, како традиција, го негуваат и пренесуваат веќе 94 години. Независно кој каде и да славел синоќа нова година со семејството, ова Пладне доаѓа тука на дружба со соседите, кои се третираат исто како второ семејство. Дебармалци останаа верни на традицијата. Првото утро во новата година се собраа да си посакаат здравје и среќа и весело да ја почнат годината. Со вртење на погача со парички се одбира новиот кум кој ќе ги собира дебармалци во предстојната година и ќе ја продолжи традицијата и ќе ја негува дружбата. 94 години е само миг во македонската историска вечност. Меѓутоа за нас, во кафеаната и Дадија, во скопската населба Дебармало, еден скромен придонес во таа вечност. Да се видиме на првото утро во годината и да си посакаме се најдобро, веројатно во оваа 2022 ни значи најмногу, затоа што се пребројавме и затоа што голем дел од нас се тука. И тоа е наша најголема победа. Дебармалци, да сте живи и здрави. Господ да ви даде се што не можете со пари да купите. Да живе! И на сите во Македонија! И на сите! На средбата се разменуваа фотографии и носталгии од тоа како некогаш се прославувало. Па овде сеќавам, татко ми е роден, Бог да го прости, 28 година. Чичковците, све се тоа починати, близки мои, сите славеа, доаѓа, кој ќе дојдеше први, било каде да беа, тука се собира. Па ете така таа традиција трае. Се собра да си посакаат здравје пред се, но и повеќе подмладок кој ќе ја продолжи да ја негува врската, дружбата и почитувањето меѓу соседите. Уште се држиме, многу сме горди што имаме и многу јак подмладок, што ме поддржаваат со тоа. Ние сме тука. Дебармалци сме, дебармалци ќе останеме. Со своји традиции, преди Дадија, продефилираа и мотоциклистите, и спортистите. Но далеко од онаа традиција, која од дебармалци се негува, речи си едно столетие.